Денеска во општина Ново Село го отпочнавме најголемиот, најприоритетниот проект, изградба на фекален канализационен систем во населба Ново Село. Овој проект е финансиран од Министерството за транспорт и врски во вредност од 43 милиона денари и во должина од 20 километри. Тоа е веќе завршна фаза на проектот. До сега имаме изградено некаде околу 25%, останатите 75% ќе бидат сега завршени за наредните 14 месеци. Со тоа мислам дека ќе биде решен еден од најгорчливите проблеми, односно потреби за населеното место Ново Село. Исто така имаме активности во општина Ново Село, сега во моментот е изградбата на водоводниот систем во Сушица, изградот на патот Зубово-Мокриевски мост, изградба на патот Бориево-Колешино, сите се активни и мислам дека за краток рок ќе бидат сите завршени.